Со близу 170.000 евра грант Штипскиот универзитет на Плачковица ќе прави конгресен центар. Станува збор за адаптација која од некогашното детско одморалиште треба да направи современ мултифункционален објект. Имено овој капацитет ќе располага со конференциска сала со место за седење до 90 учесника, ресторански дел за околу 200 учесника и, се разбира, кујната ќе овозможува производство на безбедна храна по сите ХАСАП стандарди. Намерата е на студентите од Штипскиот универзитет да им се овозможат подобри услови за практична настава. Правивме веќе делумна реконструкција на самиот објект, пред се за потребите на Факултетот за туризам и бизнис логистика, кој што има и такви студиски програми. Но тоа не значи дека само таа студиска програма и тој факултет ќе го користи овој објект. Тој објект ќе го користат и сите други единици на универзитетот, па и надвор од универзитетот. Комплетната адаптација треба да заврши до есен, кога е предвидено студентите од Факултетот за туризам и бизнис логистика овде да приготват 15 македонски национални јадења. Имаме многу повеќе јадења, тука почнувајќи од јадењата во Кочанскиот регион кои што се застапени од оризот, да речеме Беровскиот регион кој што има јадење од автентично компирот кој што како една органска храна кој што е. Потоа имаме прекрасни јадења од македонска каменица кои што се приготвуваат за рударите, специјално тие јадења, и не забораве нормално дека и од нашиот регион тука Штипскиот. Што практичната настава значи за студентите? Па овде ќе можеме подобро да ги проучиме како сместувањето на гостите, односно рецепциското водење, понатаму кујнскиот дел, односно во основа делот на готвење на храната, како и послужување на храната во ресторанскиот дел. Перспективно, Конгресниот центар ќе биде место каде ќе се одржуваат семинари, конгреси, стручни советувања, но и ликовни колонии. Целата инвестиција ќе се реализира благодарение на грант од 274.000 евра, што Универзитетот Гоце Делчев и Американскиот универзитет од Бугарија го добија од Фондот за прекугранична соработка. Сепак, за работите да функционираат како што треба, неопходна е итна реконструкција на патот што води кон Плачковица. Сегашниот е стар речиси 40 години и неопходна е негова итна реконструкција.